Почитувани, грижата за животната средина после победата на 17 октомври ќе биде во фокусот на нашето работење. Токму затоа подготвивме програми со реални проекти кои значително ќе го подобрат квалитетот на животот во нашиот Прилеп. Жалосно е да го гледаме Прилеп како во изминатите 4 години со уништени парковски површини на секој чекор. Ќе го уредиме речното корито во потек од мостот кај касарните до вливот во градската река. Изработка на проекти за мини прочистителни станици како предуслов за добивање чист воден тек и средување на кеот на градската река, која ќе добие нов урбан изглед. Обновување на постојните дрвореди во градот со досадување на нови садници и површини со зеленило. Промена на оштетени светилки и оштетени прскалки и реконструкција на постојните паркови во центарот на градот и приградските населби, како и во населените места Парк Суд, Парк Варош, Парк Точила, паркови во Мало Коњари и Големо Коњари. Реконструкција на уништените паркови и спортски терени и изградба на нови. Комплетна реконструкција, обновување и збогатување со нови содржини на Паркот на Револуцијата. Партерно уредување со паркови и зеленило во населбата Точила околу К зградите. Поставување на автоматски системи за наводнување на парковите. Почитувани, грижата за животната средина е обврска на секој од нас. На 17 октомври од вас зависи каков Прилеп ќе гледаме во наредните 4 години. Дали град со уништени парковски површини или град со зелени паркови и со средено речно корито. Гласајте за број 7, за поубав, почист и среден Прилеп.